Универзитетот Гоце Делчев ја разгледува идејата за отворање на нови студиски програми кои ќе ја изучуваат традиционалната кинеска медицина. Професор Ленче Николовска, како претставник на Универзитетот Гоце Делчев Штип, раскажа за своето искуство на семинарот на традиционална кинеска медицина во Пекинг, за начините на лечење и докторскиот пристап во Кина, како и за обуките по тај чи, тај масажа и слични кинески техники. Новите студиски програми кои ќе се реализираат на УГД ќе бидат со времетраење од 5 години, а во нивни рамки ќе се реализираат и посети од професори од Народна Република Кина. Студиските програми ќе ги опфатат сите научни дисциплини од традиционалната кинеска медицина. А најинтересно е и тоа што ќе на почетокот, уште во првиот семестар, ќе се изучува дао филозофијата, бидејќи од она што успеав да го видам и да го научам за време на мојата посета на семинарот и посетата во болницата Гван Кан Мен, најинтересно беше тоа што видов дека самата акупунктура и самата акупресура не е таа што го лекува пациентот, туку дао филозофијата е таа што го лекува пациентот. Во наредниот период се планира потпишување на меморандум за соработка со универзитетите во Кина и адаптација на соодветен простор и инфраструктурни услови на УГД за реализација на програмите. Во тек е изготвувањето на физибилити студија за бањата Кежовица. Бањата Кежовица е дадена веќе во сопственост на Универзитетот Гоце Делчев Штип и е замислено тој да прерасне во еден регионален велнес центар или спа центар во кој што ќе биде наменет за физикална терапија, рехабилитација, за спорт и рекреација, а во исто време ќе биде имплементирана и традиционалната кинеска медицина. Првата група од Факултетот за медицински науки при УГД ќе замине на обука во Кина во јануари 2014 година, кога ќе се договори и понатамошната агенда за соработка и обуки на медицинскиот кадар од универзитетот.